Уште една лоша туристичка сезона во Берово. Ова лето, лошото време им ја расипа математиката на беровци за добар приход од туристите. Послаба не е била никогаш. Зошто? На што се должи тоа? Па на времето, на временските услови највеќе. Не е проблем цените, само е времето проблем. Да е времето подобро, ќе има повише гости. Другите градови од Скопје, од Штип, кај што е потопло, идат нормално заради климата. Од сезоната не се задоволни ниту угостителите кои редовно пречекуваат само викенд гости. Повеќе се викенд гости. Времето воопшто, да ви кажам, еве денеска на снимањето, гледате какво е. Мада се трудиме колку можеме да ги пречекаме гостите, само да дојдат да не се тука. А не е задоволен и редовниот продавач на семки по Беровскиот плоштад. Слабо, слабо. Секоја година како што иде, се послабо. Гости има, да, има само за викендите, ама тоа само кога е топло, кога е ладно нема, само беровци. Цените во приватните вили и оваа година се движеа за кревет од 400 до 600 денари. За беровци цените не се високи. Тие бараат друга причина за слабата посетеност. Инфраструктура, природната, Берово – Виница патот да се реконструира, комуникацијата, Берово – Струмица. Слабо е промовирано, слабо. Она што си се знае, тоа е. Нема, не, треба повеќе брошури, повеќе реклами. Сепак, оваа сезона образот на туризмот во Берово го спаси жешкиот август, културните настани и концерти, етно фестивалот и празникот Голема Богородица, кога во Берово имаше илјадници гости. Berovo yet, but we like it so far. Прошетавме низ Берово и многу ни се допадна. Многу е релаксирано, луѓето се фини, а има и добро вино. Прекрасно е да се биде овде. But it's okay. It's very nice place to be. Во отсуство на туристичко биро, од општината информираат дека во месеците мај, јуни и јули во Берово се пријавени околу 1500 странски гости, а 8500 домашни, бројка која реално е двојно поголема според општината, бидејќи сопствениците на туристичките капацитети избегнуваат пријавување на гостите. Сезоната за општината е задоволителна и оди во нагорен тренд, благодарејќи на имиџот на хотелите во Берово, кои и оваа сезона беа преполни со гости од Холандија, Полска, Израел, Бугарија, но и од Македонија.